Сензорната соба во Основното училиште Димо Хаджи Димов во Влае доби нова опрема за полесен образовен процес на учениците со попреченост. Станува збор за смарт маси со вградени таблети. Ова асистивна технологија помага во развојот на јазичните вештини кај младите со попреченост, како и полесно решавање на математичките задачи. Овие паметни маси на брз и едноставен начин го привлекуваат интересот на детето, поттикнуваат двонасочна комуникација, унапредување на моториката и когнитивните вештини. Ја користам оваа прилика да се заблагодарам на Фондацијата за образовни и културни иницијативи Чекор по Чекор. Имено, оваа опрема е доделена токму во рамки на проектот Биди ин, биди инклузивен, биди инклудиран. Важна е поддршката која добиваме од граѓанските организации во процесот на креирање инклузивно и сеопфатно образование. Неодамна, дополнителни дидактички материјали добија и сензорните соби во Лазо Трповски, Аврам Писевски и Јан Амос Коменски. Исто така, преку проектот Спорт за развој, спорт за сите, во физичките активности во Карпаш, вклучени си учениците со попреченост. Само со континуирана работа и вакви, конкретни проекти, може да создаваме подобри услови за учениците со попреченост во основното образование.